Со оглед на тоа дека долго време не беше присутен во медиумите и мајки го предвид фактот што се затвора секретаријатот за спроведување на рамковниот договор, ТВ-21 одлучи да го посети вице-премиерот Хазби Лика на неговото работно место кај секретаријатот во владата. Не го најдовме во канцеларијата, но ни рекоа дека Лика денеска не планира да дојде во Скопје, бидејќи ќе присуствува на манифестацијата Пролетта на достоинството. По ова се упатевме кон селце Тетово. Лика ја следеше манифестацијата заедно со Фатмир Дехари, Фазли Велио и Рафи Салити. Тој вели дека не го прашале при изготвувањето на законот со кој секретаријатот треба да се трансформира во министерство. Смета дека рамковниот договор не е целосно спроведен. За ни шембул конкрет, се кашум ѓера че мон би се доон, по ни шембул конкрет, ашта де профасиме и дрет. Дhe у мен дој че кјо нук ашта, нук духат мерат си ни лјој, осе нук духат мерат си ни дичка е лет че мон тка прцехат ату и пора ту. Нук кам дој мендим конкрет на лидја ме лиджин. Лиджин до шта мон тијат мај мир, по мба се мон бојат енде мај мир. Сепсе у калјун дикуте 17 вјет преј кура шта рита ја мрвеше дhe ne i dim që afatet i ka pas për 4 vjet të implementohet dhe nuk është implementohet dhe tani. Ne përflasim për implementim dhe përhim konflikte për një marveshe e cila është dasht implementohet para 4 vjet prej kur është arrita jo marveshe. Po e quha një konflikt, konflikt me skujt? Jo, nuk e them konflikt në kuptimin e partë fjales, po e them konflikt me ndimesh, idesh. Но неговиот колега и сопартиец Бујар Османи мисли поинаку. Според него, напорите за унапредување на секретаријатот се дамнешни. Ајот шпар дуа та демантој се секретаријати по шухет на факт нга ње шрбим координатив, по шендрохет на труп екзекутив и цили мунт пропозон лиѓе да та кето органе мбренда пар та сигуруар имплементимин е сигур та марвеше са Охрид. Në reformatimin, rekonstruimin e sekretariatit në ministri, cili ka qenë roli i zotit Lika? Këto janë vendimet partis, të cilet kanë marë verdiktin e qytetarve, janë bërë programi qeveris. Në këto vendimet e partis, zotit Lika, ka pasë zë, cili ka qenë zëri zotit Lika? Do të pitë një zotin Lika, unë ju të regova cili është kronologjia, rjedhja, arsyja dhe situata për të festuar mundësin që një shërbim tekniko-administrativ po shëndrohet në organ ekzekutiv. Nuk e di kur e ka sjell BDI-a këtë vendim, por e di që kjo është një nga pikat e marrëveshjes Tiranës. Mirë po, sot kur po merret iniciativë për hartimin e ligjit, unë e quaj shumë të nevojshme dhe shumë të arsyeshme që të konsultohen të gjitha palët për të arritur një ligj sa më të mirë. Дали има раздор во ДУИ поради различните ставови и мислења? Лика смета дека не е време за да се каже такво нешто, а Османи вели дека нивната партија е обединета. Овие поделби според Лика немаат врска со прашањето кој ќе раководи со новото министерство за политички системи и односи меѓу заедниците, а Османи одговори дека ДУИ во иднина ќе разгледа и ќе одлучи кому ќе му биде доверено раководството на новото министерство. Хазби Лика не сакаше да коментира за отсуството од владините седници, бидејќи како што вели, не сака неговите зборови да станат дел од можните влијанија во кампањата за председателските избори.